последни два натпревари за Вардар во Лигата на шампионите. Како се емоциите, како е атмосферата во соблековална? Се трудам да не мислам многу, ама тешко е, тоа е сигурно, ама од другата страна сом возбудена, затоа што Вардар ќе има уште една шанса да го нападне трофејот. Играме против Ростов, екипа која што е слична по сензибилитет на Вардар. Кои се слабите страни, кои се силните страни? Сигурно е тоа дека Ростов е многу брза екипа и полуконтра, контра е оно што го Ростов има најдобро. Некои други страни се што можеби одбрана да не е толку силна на Ростов, ама тоа ќе видиме во сабота. Не сакам многу да зборувам пред натпревар. Трениравме четири недели напорно и мислим дека сме спремни. Го познавате добро голманот на Ростов, колку е тоа предност, колку е недостаток за Вардар? Не размислувам многу о тоа. Добро, последниве месеци одигравте некои променливи игри во регионалната лига. Дали тоа беше подготовка за Final Four и чување на, штедење на силите или нека? Малце чување, малце подготовка, ама ќе видиме колку е Вардар спремен за утре. Мислим да е, само мора тоа да го покажеме на теренот. Дали Вардар има тајно оружје за финале? Ќе видите утре, не сакам да зборувам. Молам, ништо.